Во рамки на проектот за изградба на 100 тениски игралишта, што претходната влада предводена од ВМРО-ДПМНЕ во соработка со Агенцијата за спорт и млади започна да ја спроведува во целата држава, во кругот на Основното училиште Кузман Јосифовски Питу пред 20-тина дена започнаа да се градат две тениски игралишта. Освен за учениците, тие ќе бидат наменети и за сите граѓани на општина Кичево. Иначе, ова е тениско игралиште од отворен тип, типско, значи се две споени игралишта. И општина Кичево реши да ги смести во атарот, во дворот на Основното училиште Кузман Јосифовски Питу, на површина од 1552 метри квадратни, така да заедно со сепешачките патеки, така да заедно со повеќенаменското игралиште веќе формира еден спортски центар, каде што не само децата од основното училиште, туку исто така, зависно од програмата која ќе ја реализира општина Кичево, ќе можат да играат тенис и останатите граѓани на општина Кичево. Во соработка со Агенција за млади и спорт, општината имаше обврска, покрај тоа што го спреми теренот, нивелира и ги среди сите останати работи околу подготовка, кога ќе го преземе да се грижи врз основа на одредена програма да го даде во употреба на граѓаните на општина Кичево. Двете тениски игралишта се очекува да бидат готови до крајот на месец август, а истите ќе бидат заградени со висока жичена ограда и ќе бидат поставени рефлектори за ноќни тренинзи и натпревари. Инаку, Агенцијата за млади и спорт изминатите години, заедно со претходната влада предводена од ВМРО-ДПМНЕ, во кругот на истото училиште изгради и повеќенаменско спортско игралиште, а во населбата Иванидол беше изградена и спортската сала Христо Узунов, како и помошно фудбалско игралиште кај градскиот стадион во Кичево.